5 декември во Битола голем музички спектакл со нашите Фонтана. Ние разговараме со дел од членовите на ова реномирана битолска, медита и македонска група, Благојче Трајковски и Никола Мицевски. Дечки, кажете ни малку повеќе околу самиот концерт. Така, во тек се подготовките, значи полега превршуваме со сето на што значи технички музички дел. Атмосферата е одлична, гледам дека и атмосферата убаво го опфати целиот град позитивно. Максимално спремни, ќе подготвиме едно прекрасно музичко доживување за публиката и ги чекаме во што поголем број. Што представува самиот настап пред се во вашиот град со оглед на тоа што одамна битолчани не уживале во вашата музика? Добро, за нас во секој случај нешто многу големо, нешто што многу ни значи, затоа што сме тука сме пораснати, тука се нашите фамилии, најблиски пријатели, роднини, така да посебно е значењето на вакви настапи пред домашна матична публика, би рекол. Иако веќе имаме искуство, дали со Фонтана или со Каролина, со Љубојна, веќе точно го знаеме пулсот на нашата публика. Така да овај концерт е скроен баш според вкусот и според тој пулс, менталитетот на оваа публика. Мислам дека ќе уживаат и дека ќе си одат дома со големи импресии. Инаку материјалот е генерално нов, значи обработки кои се правени, би рекол, специјално за овој концерт, и обработки на песни, обработки на инструментални, нови инструментални, така да не би сакал многу да зборувам околу тој дел, публиката ќе видат и сакам да биде едно пријатно изненадување за сите, се разбира. Иго мисме дека концертот ќе помине во најдобар ред, нели, како и секогаш кога Фонтана настапува токму во Битола. Споменавме и делот специјалните гости, меѓу кои Каролина, кои се останатите. Па така, без Каролина не може да помине, затоа што сепак последниот период актуелно е тоа што го работиме со Каролина. Се посврши сербездонка. Што последниот период направивме многу концерти, убаво е да го заокружиме како последно за ова година во Битола. Покрај Каролина ќе имаме една специјална гостинка интернационална, значи од Турција, специјално за овој настан, доаѓа Гамзе Матраци, тоа е една млада вокална интерпретаторка од Турција, која што многу успешно гази на таа голема музичка сцена. Покрај неа тука е нашиот голем пријател, виртуозот на труба, Джамбо Агушев. И ќе има уште неколку музичари на сцена, ќе има така една убава дружина на сцената, која што мислам дека ќе биде со одлично презентирање на музиката. И тоа е тоа во главно. Да не откриваме сепак се пред нашите гледачи, ќе имаат можност да си купат влезница и секако да дојдат на самиот концерт на 5 декември. А сега ќе оставам вас да го најавите самиот концерт, односно да ги поканите гледачите на Тера телевизија. Значи ги покануваме сите љубители на убавата македонска музика во сабота на 5 декември, 20 часот, Центар за култура во Битола. Се гледаме. Ја очекувам.